Стартуваа уписите во детските градинки, а со тоа започнаа и главоболките на вработените, но и на родителите. Интересот за упис во двете детски градинки е огромен. Во градинката Вера Циревири Трена уписот е во тек. Само досега се запишале 680 деца, а на листа на чекање се околу 70-тина дечиња. Тие постојано бараат веднаш да им бидат децата прифатени од детската градинка, меѓутоа нашите капацитети и покрај тоа што се проширени, не можат да ги задоволат потребите на граѓаните за веднаш да ги примат децата во градинка по нивното барање. Фаќаат ли врскиве родителите? Да, постојано го имаме тоа. Ништо поразлична не е ниту состојбата во градинката Астибо. И овде уписите се во тек, но кон средината на јули ќе се знае колку деца ќе останат на листа за чекање. Најголем интерес има за градинките во населбите Баби и Сењак. Уписот во градинка стана државен проблем. Статистиките покажуваат дека околу 8000 деца во државата од септември не можат да тргнат во градинка, бидејќи капацитетите се исполнети. Проблемот се јавува поради недоволниот број градинки или нивните мали капацитети. И на вчерашната јавна расправа што се одржа во Штип, беше истакнато дека проблемот може да биде надминат само со проширување на постојните капацитети, но и со изградба на нови. Потребата од нови места во градинките е огромна во целата држава, односно во моментот ние имаме опфат на деца од 0 до 6 години само 29%, а со проектот значително планираме тој процент да се зголеми. Како ќе го зголемите овој процент? Овој процент ќе го зголемиме со изградба на нови градинки, адаптација на простори кои што ги има општината, кои што ќе ни ги даде на располагање, адаптација на простор во училиштата, во домови за култура, доколку има слободни простори, и секако реновирање на веќе постоечките градинки, доколку има потреба. Најава за изградба на нова детска градинка има и во Штип. Изградбата во населбата Сењак ќе чини околу 37 милиони денари. Ќе биде со капацитет за 200 деца и се верува дека драстично ќе ги намали листите на чекање.